Задушување најверојатно е причина за смртта на еднонеделното бебе од Истибања, која вчера го потресе регионот, а младите родители ги остави во шок. Ова се првичните наоди на обдукцијата, кои сѐ уште не се официјални. Според она што како информација го доби телевизија Стар, младата мајка бебето го надоила во 3 часот по полноќ, а веќе во 7 него таткото го нашол мртво. Што се случувало во тие 4 часа кобни за бебето е одговорот што треба да го даде обдукцијата која се прави во Скопје. Смртта кај бебињата, како што е случајот со Истибања, не е непозната појава во медицината. Ова се нарекува синдром на ненадејна смрт и таа се јавува кај 0,1% од новороденчињата, најчесто како резултат на неправилна положба при спиење. Оттука, според стручњаците од оваа област, исклучително е важно мајките да знаат како бебињата да ги стават во креветот за време на спиењето. Многу е важно како правилно да спие бебето во креветче. Тоа е така наречена превенција од СИДС или ненадејна смрт кај доенчињата. Во креветчето каде што спие бебето да биде легнато, значи, на грб, покривката да биде до раменцата и да нема ништо околу бебето. Инаку на младите родители од Истибања ова им било второ дете. Мајката пред неколку години овде како снаа дошла од Албанија и заедно со семејството живееле како подстанари во најголемото виничко село.